Два моменти кои што верувам дека во мојот животен век никогаш нема да ги заборавам. Првиот момент е кога за време на моите студии имав прилика да го посетам концентрациониот логор во Аушвиц-Биркенау. Нешто што навистина и после толку децении потикнува морници кога човек ќе го осведочи. И второто нешто е посетата на Украина пролета 2022 година, неколку месеци после започнувањето на војната агресија на Руската Федерација врз Украина. Бев сведок на она што руската војска, заедно со нивните сојузници од Чеченија, го сториле како злосторство врз жителите на Киев, Ирпин, Буча. Слики кои што верувам дека никогаш нема да ги заборавам, затоа што се уште крвавите траги кои што беа по улиците сведочеа за злосторствата кои што беа неодамна сторени таму. Разурнети домови, уништени судбини, масовни гробници, убиени луѓе, исчезнати луѓе. Навистина, злосторства кои што верувам дека нема да останат неказнети. За време на втората посета, за која што спомна драгиот пријател Джавир Дерала, ме радува фактот што украинците и после толку време поминато не го изгубиле ентузијазмот и еланот да се борат со секојдневието, да се борат против окупаторот и да ја зачуваат сувереноста и независноста на својата татковина. Би сакал сега да се префрлам на домашен терен и да споменам дека во државата, веќе повеќе од година и половина, има околу 1000 бегалци од Украина. Со дел од нив се имам и лично запознаено и разговарано, и ме радува фактот што некаде кон средината на минатата година владата на Северна Македонија донесе одлука со која што одлучи да им даде посебен статус на заштита на украинските бегалци. Зошто ова го велам? Затоа што со тоа на украинците во Македонија ќе им се овозможи пристап до образование и до предшколската заштита, пристап до пазарот на трудот, пристап до здравствена и до социјална заштита. Бев непријатно изненаден кога слушнав неодамна дека сепак и после повеќе од половина година македонските власти немаат преземено ништо конкретно во насока на надменување на ваквата состојба и би сакал да упатам апел до надлежните министерства да пристапат кон сериозна имплементација на оваа одлука, нешто за што Народниот правобранител со допис се обрати пред неколку денови. Ви благодарам за вниманието. Слава на Украина!